Тони Михајловски, дали е ова прв пат да играте во филм во кој еден од главните партнери ви е куче? Вака, ова е воопшто прв детски игран филм во историјата на Македонија. На, нели, модерна Македонија од 90-тите навака. Претходно можеби сме имале, но не ги, но ова е првиот запис. Секако дека е и прв филм во кој што се појавува куче како главен лик. Така да и мене по тој редослед апсолутно ми е премиерно да играм во филм во кој што, ете, и насловот, а и еден од главните карактери е оваа прекрасна шарпланинка Стела. И секако, нели, гордоста што учествуваш во еден таков историски момент за Македонија, прв детски филм, се надевам дека тоа ќе биде едно камче на планината кое ќе потегне лавина, бидејќи најбитните ни се децата, а нив треба да им ги задоволиме потребите за тоа и да ги навикнеме на гледање на квалитетен македонски филм. Сте играле во многу филмови, сте присуствувале на многу премиери. Чувствувате ли некаква посебна возбуда денеска, бидејќи се работи за, еве, како што рековте, историја? Како не, како не, баш заради тоа што го спомнав, баш тоа е една посебна возбуда. Нормално, после подолгата пауза од апстиненција од културата, нели, заради цела оваа циркусијада со пандемијата, мислам, извинете за зборот, мислам дека ни недостасуваше една ваква културна размена. Оваа премиера беше одложувана некое време, баш заради таа пандемија. И ова е, како да кажем, како една акумулирана ерупција за недостаток на она, да се погледне филм, да се размени мисла културна и така. Имајте убава промоција и му посакувам се најубаво. Благодарам и на вас и јас му посакувам на филмот се најубаво.